Добар ден, почитувани гледачи. Актуелната состојба во државата и случувањата го тангираат и Охрид и Струга. Денес ке разговараме на таа тема со мојот гостин, на моје големо задоволство, доктор Владимир Лазаревик во Лупа и во Охрид. Добре дојдовте. Благодарам за поканата, поздрав до вашите гледачи. Господине Лазаревик, сите оние кои што се активни на социјалните мрежи добро знаат кој е Владимир Лазаревик, но за сите останатите кои што може би помалку ве знаат, еве едно лично представување. Да. Јас сум Владимир Лазаревик, доктор по медицина. Никогаш не сум работел како доктор, меѓутоа мојата основна професија е јавно здравје. Имам завршено магистерски студии во Израел и понатаму го работам тоа. Во моментов сум директор на меѓународниот проект Health Grouper, со кој што имаме истражување во 5 земји, во Македонија, Албанија, Србија, Косово и Бугарија. И имаме проект со Хибрио Универзити и така. Бев заменик министер во периодот 2006-2008 година, предложен од владата на ВМРО-ДПМН, поточно предлог на Никола Груевски. Реко вашето име, значи, последниве два месеци многу се споменува. Може да се прочитат многу статуси на социјалните мрежи, да се видат многу интервјуа каде што вие давате своји изјави и се со една единствена цел. Значи, ова влада на Никола Груевски конечно да падне и да дојде некој ново време. Ете на ваша визија за некоја нова држава и поставување на поинаков начин на работите во истата. Да, не, ние дискутираме за ресетирање на политичката мисла. Нели сметаме дека денеска, ја ќе зборам во моје име, меѓутоа нели како представник на јас Димитров и Димшовски, една група на луѓе кои што биле поврзани или се уште се поврзани со ВМРО-ДПМН на некаков начин, некако партиски членови, меѓутоа како луѓе кои што се блиски до одредени структури во владечката гарнитура, во различни периоди. Или јас сум бил дел од ВМРО-ДПМН во времето на Љупчо Георгиевски и сум никогаш не сум бил во ниеден контакт со ниедна друга политичка партија на начин на кој што тоа го правам со ВМРО-ДПМН. И како да ви кажам, ние сметаме дека денеска во Македонија владата на Никола Груевски, пред се предводена од него лично, ја донесе Македонија во една абсурдна положба во која што лагата се продава за вистина и во која што ненормалното се продава за нормално. И тоа веќе не се трпи. Значи, тоа не се трпи од гледна точка на, нели, на граѓанин, кој што имам намера да продолжам да живеам во Македонија, и во кој што моите деца ќе се, нели, ќе растат и се школуваат и сака да живеат тука. Меѓутоа и од гледна точка на човек кој што има многу контакти со меѓународната заедница, каде што тоа што е ненормално е ненормално. И они ме прашуваат, нели, викаат, добро, што се случува, ке вас мислам, докаде, до кој степен може да оди ова лудило? И ние се трудиме, нели, да им одговориме на тие прашања кои што во Македонија не се ни поставуваат. Нели, наречеме, на македонската телевизија вие мислите дека атмосферата е прекрасна, така дека едноставно ние живееме во една ренесанса. Или ако гледате Сител, вие веројатно мислите дека сме на некоја плажа. Меѓутоа, ние сме во една многу сериозна, најсериозната политичка криза од осамостојувањето на Македонија. Значи, многу посериозна од кризата, конфликтот 2001 година, во која што државата ни се наоѓа на една, како да речам, прекратница, раскрсница, која што не може да не ги засега граѓаните. Може да не ги засега до степен до кој што они не се доволно информирани, подсочно се дезинформирани. И тоа се дезинформирани лично под раководство на владата, односно под раководство на Никола Груевски и уште неколку луѓе кои што ја контролираат целата медиумска сфера во Република Македонија. И ние тоа ќе го прекратиме. Рековте дека, и тоа е факт, значи од 2006 до 2008 бевте заменик министер во Министерството за здравство. Од тогаш веќе немате некоја функција, работите во други сфери. Пред се здравството е ваша преокупација и секогаш кога ќе имаше некоја тема на здравството, реформите во здравството, вие бевте гласноговорник. Но зошто досега не проговоривте на оваа тема? Не е така. Каде значи, бевте така. Досега? Значи не е така. Прво јас се речи се никогаш не сум имам согласувано со Никола Груевски. Значи ја едноставно сум се согласувал со него во периодот кога он беше опозиција, односно кога бевме опозиција. Од моментот кога дојдовме на власт во 2006 година, ја имав концептуални проблеми, суштински проблеми со Никола во делот на тоа како се спроведуваат реформите во здравството. Првиот проблем беше програмата за менеджмент и тоа Охрид е многу добар пример за тоа. И ќе ви го кажам затоа што мислам дека ќе биде интересен за вашите гледачи, а тоа е дека
додека бевме во опозиција 2006 година летото, значи власта се победи, значи Никола практично ВМРО победи во јуни, мислам, и беа изборите. Меѓутоа од периодот јуни до септември траеше конституирање на владата. Значи Груевски преговараше со потенцијалните коалициони партнери, меѓу кои што на прво место избија ДПА. И он ми се јави во еден момент, ми вика, јас не можам да те ставам тебе министер заради тоа што се договарам со ДПА и они го нудат Имер Салмани да биде министер. Дали го познаваш? Ја викам, не го знам, меѓутоа сум слушнал дека е добар човек. Ма вика, не се секире, ти ќе бидеш, вика, како министер. Ама подготвија ти програмата, ние како кога ќе влеземе во министерството, веднаш да почнеме со реформите и мојата задача беше програмата за менеджмент и лидерство во здравството. И јас бев фокусиран како да организирам таа програма за менеджмент и ја направив додека бевме повторно ќе речам, значи од позиција на опозиција. Ја имав подготвено. Во моментот кога влеговме во министерството во септември месец, ние замениците влеговме малце подоцна, за месец дена веќе беше се подготвено и објавивме конкурс на кој што се јавија 900 луѓе, доктори, економисти и правници за да учествуваат на првата програма за менеджмент. Од таа беше планирана 60 луѓе да има. Кога ги направивме списоците, нели на кои ќе кандидираат, луѓето аплицираат со CV, со мотивационно писмо, мене ми се јави Никола Груевски и ми вика, Владимир, вика, како тоа си ги направил ти? Кој ги правеше списоците? Јас викам, ги правеше, викам, тим на луѓе. Па како, вика, ги одбраа луѓе? Па викам, по CV. Па вика, партиска припадност гледаш ли? Ја викам, па не им пишува у CV. Па вика, па како ти мислиш тоа да го продолжиш? Па ја викам, нели, мене ми беше идејата и денеска ми истата идеја, која што би продолжил и ќе продолжам да ја застапуваме, дека беше најважно да ги одбереме најдобрите луѓе. Како што се јавуваа луѓето во Охрид, да речеме ве конкретно, од општинските комитети тука од Охрид, побуна. Значи, ВМРовските општински комитети, побуна, како сме одбрали, не знам, некои кои што биле СДСовци. Јас представа неам ни кои биле СДСовци, ни кои не биле СДСовци. Меѓутоа, мене уште тогаш ми стана јасно дека Никола работи систематски на поделба на Македонија по сите нивоа. Или, на ВМРовци, на СДСовци, на предавници, на победници. Дали тоа тогаш во тој момент гласно вака го кажавте? Не само што го кажав, ја го покажав. Така, значи, ја го покажав затоа што он побара од мене лично да ги извадам од списокот луѓето кои што на таа програма за менеджмент беа од СДСМ. Ја не знаев кои се тие луѓе, меѓутоа ми доставија список. Не ги извадив. Не само што не ги извадив, него ми се јави Мартин Протугер на телефон и ми рече, Владо, сакам да ти кажам дека председателот е многу вознемирен. Ја му викам, Мартин, кажи му на председателот дека јас сум многу вознемирен. И тогаш се најде Имер Салмани како еден нели посредник во целата ситуација, во која што ме побара, ми рече, Владо, да се видиме. Вика, како да ја решиме ситуацијата? Ја викам, Имер, ја ќе си дам оставка. Викам, неам како да ја решам. Но луѓето им е јавено дека треба да дојат на програма за менеджмент. Они ми викаат, извади ги, ја не ги вадам, викам луѓето. И он вика, па тогаш ја имам предлог. Викам, кој е предлогот? Уште 60, вика, да ставиме, да ја направиме програмата од 60-120. И вика, ќе ги одбереме, ние, викам, остај ги, вика, нека ги одберат они по партиски клуч. И така бидна. Тоа беше првото несогласување, после не по месец дена откако дојавме на власт. Второто клучно несогласување беше клинички центар. Ја го молев Никола да не го делиме клинички центар. А у едно време бев и човек кој што ја пропагираше таа реформа заради тоа што нели бев у позиција на заменик министер и уствари јас ги на некој начин промовирав клучните реформи што треба Колко да се случат. Колку имавте блиски релации со господинот Груевски? Па во одреден период, пак ќе речам пред изборите, многу блиски, у смисла блиски и професионални, така. Како се задоволите со едно заменичко министерско место? Не очекувавте ли повеќе? Гледа, ја не сум имал некои посебни амбиции сега повеќе или не повеќе. Мене ми беше важно таа програма што сум ја напишал од првиот до последниот збор да ја реализирам. После сфатив уствари дека тоа што јас сум го напишал некој друг го интерпретира сосема другачи. И тоа беше главниот проблем за мене, нели? Јас сум напишал дека треба да има автономија на клиниките во клиничкиот центар, он ја таа реализира дека треба да има самостални да бидат клиниките. Јас сум напишал дека треба менеджмент да има во клиниките, он ја интерпретира дека треба да има два директора. Па ти договори се со него. Затоа што многу вашето незадоволство и несогласување го толкува како ваше лично незадоволство тоа што не сте го добили тоа што го очекувавте. Не, бе, гледате, видите, мене ми е супер сега. Гледате, ја имам организација која што има годишен буџет од 200.000 евра. Значи, јас сум директор на таа организација, така. Имам 17 луѓе што работат за нас. Немам никаква потреба да се возбудувам од политика во држава. Значи, можам да ми биде многу добро да ми биде, така. Не ми е воопшто добро. Значи, воопшто не ми е добро да живеам во атмосфера во која лагата се продава за вистина.
Ја да верувам на тоа. Дали мислите дека е сега критичниот момент да се направи еден пресврт во државата? Кажем... значи, апропо тоа што Зоран Заев од пред два месеци веќе интензивно ги објавува бомбите во кои што слушаме разговори помеѓу значи, јавни личности, да, високи значи, функционери кои што на вистина така, ја разбранува јавноста во државава. Значи да не се појавише. Дали тоа ве окуражи? Се разбира. Значи да не се појавише Зоран Заев, веројатно дека ќе си молчевме понатаму и ќе мислевме дека Никола Груевски ја гради Македонија. Тоа ќе беше основата. Нели вие тоа го вочивте и порано дека не ја гради? Да, ама вие немавте, гледате, дали вие, значи имате два момента. Прво дека сите досега што се спротиставиле на Никола Груевски или на Сашо Мјалков завршиле у затвор. Се плашевте ли вие? Па, ако секој нормален човек ќе се плаши од ненормална влада. Значи, секој нормален човек ќе се плаши од ненормална влада и луѓе кои што едноставно се наоѓаат во вакви позиции во кои што располагаат со се. Значи, не располагаат со човечки животи. Зашто располага... сега не се плашите? Па, затоа што се расклинкани. Затоа што сега им се покажува вистинското лице. Затоа што сега допрва граѓаните ќе гледат кој е Никола Груевски и кој е Сашо Мјалков. Значи, тоа е основата. Значи, денеска, абе како да ви кажам, јас приказна за Охридско езеро сум ја зборал на, знаете на колку генерации студенти? Па на пет генерации студенти најмалце. Но ние тек на часове, сега ја слушнавме. Па, вие слушате сега зашо, јас кога сум ја зборал в круг на близки пријатели не ми верувале. Значи, не им се верува на луѓето, така викат, не е можно. Ете го споменавте во таа приказна и господино Дејан Пановски, кој што е наш сограѓанин, имал јавни функции, но ете ни од него, ниту од вас досега не сме ја слушнале таа приказна. Јас, гледате, не сте слушнале, меѓутоа сега ја слушна многу луѓе. Не ја слушна само Македонија, слушна по Европа. Може би Охридското езеро ќе ни станеше море, а ние не знаевме зошто. Да, не само тоа, него ќе ви станеше, ќе имавте парапетче, па ќе требаше да рипаме пред да влеземе во езерото и он тоа многу сериозно сакаше да го направи. И веројатно дека ќе го направеше. Значи, да не беше Дејан, така да Дејан Пановски за мене, ја не знам како вие го доживувате во Охрид, меѓутоа јас знам како го доживувам како човек кој што во еден клучен момент има внесено разум, или, или мислам, не само што се опонират, значи он е човек кој што му се спротиставува и затоа тој беше променет. Значи Никола Груевски ги промени сите луѓе кои што му се спротиставуваа јавно. Под јавно се подразбира на круг на влада, не да излезеш на телевизија, тоа ако се спротиставиш на телевизија 2006-2007 година завршуваш катастрофално. Меѓутоа зборам на во круг на седница на луѓе на влада, нели? Како да речам, јас сум бил 2 години и тоа ако може се каже најнормалните 2 години. Затоа што ова после тоа очигледно се испоставува дека тотално ненормално. Меѓутоа во тие први 2 години каде што имаше некаков разум, така, имаше луѓе кои што стварно се трудеа, сум го спомнал Дејан Пановски, сум го спомнал Трајко Славески честопати. Значи, кај Трајко Славески не можело да пројдат овакви небулозни финансиски проекти како што ги поминува Зоки Ставрски. Значи, тоа не можело да се случи. Пред да се објават бомбите, веќе јасно и гласно сите слушнавме што се случувало, дали насетувавте? Значи, што се случува во позадина? Не. Во овој степен не. Значи јас секогаш сум знаел дека крајностите кои што ги реализиран или Никола Груевски се тотални крајности. Значи и тоа сум го чувствувал од првиот ден, нели кога сум бил на таква седница. Ја ги викам психоделичен локум седници, нели влагате во 12 на пладне и може седницава да трае до 4-5 сабајле. Тогаш за Груевски тоа беше доказ дека многу работите. Тоа беше доказ дека нешто не е во ред, нешто не е у реду, така се вика тоа, мислам, значи нешто не е у реду, меѓутоа ние сите седевме зашто му верувавме на човекот, така бевме заведени, болно заведени. Така ние сите му верувавме дека Никола ќе ја спаси Македонија. За да денеска дојдеме во ситуација да сватиме дека он е најнепожелната историска личност. Сега вие чувствувате потреба да ја спасувате Македонија од Груевски? Па да, видите се, тоа ако така го кажете, јас лично не можам сам да ја спасам Македонија и не. Тимот кој што е меѓутоа значи, сметам дека имам грижа на совест, имам грижа на совест заради тоа што сум помогнал во еден момент Никола Груевски да дојде на власт. Значи колку е тоа не можам да го промерам. Меѓутоа сум помогнал Никола Груевски да дојде на власт и се осеќам лично одговорен, имам одговорност дека да сакам да придонесам на секаков демократски начин да падне од власт, затоа што не заслужува он да биде на оваа позиција. Оваа позиција треба да ја добија човек кој што едноставно вистински ќе се труди за Македонија да ја гради, а не да ја краде. А ние денеска сме сведоци дека он директно е вклучен во телефонски разговори кои што го имплицираат во неверојатни деанија. Значи тоа, како да ви кажам, тоа е фрапирачко. Пазите, тоа никој не го демантира. Значи најстрашното е дека никој не демантира неговите разговори. Он самиот не ги демантира неговите разговори. Но е, и како за нас нормално, за народов тоа нормално, да, дека тоа е ок. Граѓаните не веруваат во овие разговори. Гледайте, пак ја речам, вие кога градите за еден човек мит, така митологија од 9 години,
нели, дека е победник, дека ја гради, дека нели ја брани Македонија од Грци, од Бугари, од сите, он ја брани од Срби, од Албанци, нели национализам продава, нели името него дава. И со еднаш кога ние гледаме се руши од како кула од карти се руши митологијата која што не ја продава 9 години. И се на граѓаните не име, пазете, па тоа стварно мора да ги разбираме луѓето, значи ја ги разбирам луѓето, значи не можеш да поверуваш дека е така. Па еве ја ви кажам, ја не сум верувал. Зошто граѓаните реагираат еве според вас вака како што реагираат? Мислам дека и покрај тоа што беа објавени многу факти, многу разговори на кои што сите ние бевме сведоци, немаме некоја голема народна маса која што ќе поведе и нешто радикално ќе се промени. Зависи какви ви се очекувањата. Прво, ја не мислам дека граѓаните не се толку веќе информирани. Мислам дека секој ден се повеќе и повеќе се информирани и секој ден се повеќе и повеќе митот за Никола Груевски како нели победник се руши. Меѓутоа, стравот кој што владе во Република Македонија е неверојатен. Значи неверојатен е. Значи луѓето се плашат, па еве да речеме ваков пример ќе ви дадам. Па до пред 2 месеци во круг на пријатели, нели, ако го спомнете името на Сашо Мјалков, не смеете да го спомнете. Викате СМ, СМ. Денеска цел свет пише за Сашо Мјалков. Дека е инволвиран во неверојатни криминални шеми. Дека он директно ги команда злосторства кои се случуваат во Злујево. Уништува семејства. И тоа нормално е? Дали е тоа нормално? И ние треба да го подржаваме? Аплауз да му даеме на него кога пројде поред улица? Не. Тоа едноставно не може да не помине неказнето. Меѓутоа, тоа не можам јас да го кажам. Ние денеска дискутираме за една работа. Политичка одговорност на Никола Груевски како председател на владата на Република Македонија и како председател на ВМРО-ДПМНЕ. Политичка одговорност за срамот кој што го нанесува на Македонија надвор, во лицето на светот. Значи, ако го занемариме фактот дека ние живееме во медиумски мрак, значи, под медиумски мрак се подразбира дека вие клучните телевизии, кои што граѓаните ги гледат со најголема гледаност, се блокирани. Значи, ја не знам колку луѓе ќе ја гледат вашата емисија, меѓутоа знам дека сигурно ќе ја гледат помалку од националните телевизии, македонска телевизија, Алфа телевизија, Сител телевизија, Канал 5 телевизија, кои што се блокирани телевизии и чии што собственици се директно инволвирани во структурите на власта. И вие во една таква атмосфера не може да очекувате дека народот ќе поверува. Они гледаат, викаат абе Никола супер, нели ќе одбрани Македонија. Сашо ќе одбрани Македонија. Бе, од кого ние треба да ја одбраниме Македонија од Сашо и од Никола? И сега да ја промените таа теза во народов, во кој што они ќе почнат да сватат дека, нели, луѓето да сватат дека вие не ја бранат бе човече држава, него ние треба од нив да ја браниме држава, тоа е процес. И ние работиме колку мако треба. Време треба да помине за граѓаните да сватат? Па ја не знам колку време. Значи јас не знам колку време. Мене често ме прашуваат, па вика меѓународна заедница да реагира. Затоа што правиме споредба со некои други земји, не мора многу далеку да одиме еве во нашето окружување, поинаку се случуваат работите таму. Еве Бугарија, така еве Бугарија да отидеме, во Бугарија пред 2 години кога беше владата на Бојко Борисов, се појавија протести, нели луѓето почнаа да се палат, имаше неколку случаи на луѓе се само запалија во знак на протест. За 2 недели Бојко Борисов си поднесе оставка. Што ако и понатаму македонците мислат дека така треба и убаво им е вака да живеат? Ако им е добро, гледате, тоа е исто многу интересна работа. Ако им е добро, нели има во Србија еден многу добар сајт, се вика Песчаник, ако вам е добро, онда ништа. Така и овде, ако на луѓето им е добро, значи не можеме ние да го промениме, значи атмосферата дека на луѓето им е добро. Какво е вашето чувство? Видејќи реков радикално активни, се менува. Значи, да, радикално активни сте, се менува. Комуницирате, контактирате со истомисленици. Еве веќе има неколку јавни личности кои што исто така јавно го белоденуваат својот став, кои што делувате со иста цел, но сепак сепаративно, секој за себе, еве тука. Видете, јас добивам стотици пораки на ден Никола... од луѓе кои што не ги познавам. Значи, не ги познавам луѓето. Стотици пораки на ден добивам со поддршка во која што едноставно чувствувате ли некоја раздвиженост, значи не, се бранува тоа е, нешто. Тоа е како да ви кажам, значи неспоредливо е кога ставите периодот месеци, 2 месеца наназад. Значи ако ја гледаме да речеме јануари, февруари, март и да ги споредиме со сега. Значи се ствара една на таква маса на луѓе која што е подготвена во еден клучен момент не само да се спротистави, него мислам дека работата може да излезе од контрола. Значи за нас сега веќе грижата не е дали ќе се створи критична маса на луѓе кои што сметаат дека Никола Груевски мора да поднесе оставка. Значи тоа веќе нема никаква дилема. Работата е како да се изконтролира ескалацијата на работите, затоа што најавите кои што ги дава опозицијата, значи предводена од Зоран Заев, во однос на компрометирачките материјали кои што ќе бидат објавени за власта, се многу загрижувачки. Нели случајот со Смилковско езеро, случајот со Никола Младенов, кој што нели Заев вика дека ќе ги објави,
Он не го кажува тоа затоа што таму ќе биде Никола Груевски победник. Значи, он го кажува тоа со некоја друга цел. Тоа ќе доведе до една неверојатна ескалација која што мора некој да ја менаџира. Значи, ние денеска гледаме дека владава не само што не е подготвена да менаџира, него таа практично како да не е на... Значи, тоа е како да имате фудбалска утакмица и трибини и владава не е ни на стадионов. Значи, надвор од стадионов е. Тука е главната утакмица се случува, они не се заинтересирани што се случува. Меѓутоа, тоа што јавноста денеска го гледа е сосема спротивно од тоа што се случува вистински под масата, така. Значи, меѓународната заедница е неверојатно возбудена од начинот на владење и практикување на власта на Никола Груевски. Згрозени се луѓе. Јас имав состанок во Софија со представник на една меѓународна организација, една германска фондација, кој што не му беше јасно што уствари ние сакаме да направиме. И он вика, како вика вие тоа мислите да го реформирате ВМРО-ДПМНЕ? Ја викам, па, викам, имаме некој план. Вика, не може да имате план кога таа партија во сите нејзини структури е инкриминирана. Не постои начин како можете вие да направите некаква реформа во таа партија. Вие во една прилика рековте да биде ВМРО, но без ДПМНЕ. Значи, што тоа значи? Тоа е манифестот кој што е Ново сонце на слободата, во кој што викаме дека ВМРО треба да го вратиме на сите граѓани. Така, не може да биде монопол на ВМРО ДПМНЕ. И не можеме ние да ги делиме граѓани на ВМРОвци и на СДСовци. Кога секој од нас у Македонија се чувствува дека може да биде ВМРО. Ве обвинуваат дека немате право многу да коментирате за ВМРО ДПМНЕ, затоа што не сте член. Кој ме обвинува? Членови од ВМРО ДПМНЕ. Што значи денес да си член? Че гледате, тоа е едноставна небулоза која што ќе разбиеме денес. Што значи тоа да си член? Значи дека ако некој член е повамаровец од мене? Самиот вие на самиот почеток рековте дека ако не си член, не си можел да одиш некој скалило понатаму. Не, тоа не сум го рекол ја. Не за вас лично, значи кога стануваше збор за систематизација во здравството. Не, да, тоа е друго, значи ја не сум рекол за мене, меѓутоа тоа значи, го тука значи тука како системот, сакам да кажам, системот на поделба на државата е воведен лично од Никола Груевски од првиот момент, каде што он вика, па нели гледаш ти по партиска линија, па ја викам за мене, како да ви кажам, за мене и тогаш и денеска истата работа важи. А бе, мене ми е важен квалитетот човече. Ако ние сакаме да направиме напред, ако сакаме државата да ја однесеме напред... Значи, вие ВМРО ја гледате како партија на квалитетни луѓе? Не само ВМРО, ја гледам Македонија како партија на квалитетни луѓе, во кој што не значи ако си член на партија дека треба да успееш и да бидеш директор. И дека тоа ти е кариер мув, што се вика на Запад. Значи, дека едноставно твојата кариера треба да зависи од личната квалификација која што имаш и способноста над било кој од нас. Што е битно што сум ја? Дали сум ВМРО, дали сум ДПА, дали сум ЛП или било која партија да сум. Ако јас можам да покажам резултат и ако тој резултат носи бенефит на мојава држава, на кого му е важно од која партија припаѓам? Исто ваша изјава е дека разговорот меѓу и седнувањето на маса меѓу опозицијата и позицијата е нешто сосема нормално во демократските држави. Дали претходно знаевте за бомбите на Зоран Заев? И дали се знаевте со господино Заев воопшто? Не. Значи, вака, јас, како да ви кажам, јас сум се исклучил од политиката неколку години со целта дека сум се посветил на тоа што ми било многу важно, а тоа е Health Grouper и организацијата наша, која што стварно се развива прекрасно и ние сме многу сите срекни околу што работиме. Меѓутоа, помеѓу другото, бев исклучен дека стварно не можев да разберам дека, како да кажам, и денеска тоа уште не ми е јасно, дека луѓе во веруваат дека Никола Груевски ја гради Македонија. Значи, тоа мене никогаш не ми било јасно. Значи, не ми било јасно кога сум седел на седници на влада, кои што биле Монти Пајтон седници. Нели? Седиш и он дава такви небулозни предлози, во кои што луѓево седат и обично Милеја на Киевски се јавува и дава надпредлози. Нели? Он ке каже зградава толкава, ој ке каже дај да го направиме вака. Груевски ке каже песок да донесеме да ги извадиме камењава, овој му дава нели плюс идеја како да го направи тоа. Значи и сега вие седите у една таква група на луѓе и викате, стварно не е нормално, значи не може да издржите нормални луѓе. Јас сум излагал. Ја мислам дека кој знае на колку седници јам излезено, со вака сум се држал за глава и сум излагал, но викам човече, ова е лудило. И ќе се вратам дома, нели? Се покајавте ли што бевте дел од тој тим во еден период? Гледате, значи, да, денеска се кајам у смисла на тоа дека, како да речам, ми е срам. Или кои ти кажат, срам ти е да кажеш дека си бил дел. Но сепак имате една предност, ги знаете од која треба работите. Нормално, значи тоа е предноста, така и да речеме, јас преку структурите на власта, односно преку структурите на Министерството за здравство, јас станав извршен председател на Светска здравствена организација. Ја представував Македонија, не ВМРО ДПМНЕ. Така, исто како што Никола Димитров ја представувал Македонија на други нивоа. Меѓутоа, идеја, поентата ми е дека мене би било срам во CV да напишам дека сум бил дел од владата на Никола Груевски, затоа што тоа е срам.
Значи тоа не е предност, тоа е негативност и тоа ќе се покаже историски дека е тоа неверојатна негативност. Вие да кажете дека сте била член во владата на човек кој што Запад го вика дека е мал диктатор. Мислам, како да ви кажам, тоа е liability, нели на англиски се вика тоа е недостаток, тоа не може да ви биде предност. И ја многу често не го кажувам, да речеме кога сум барал работа до пред да го имам Health Grouper, не кажува се кјутиш, си викаш си работал проект на Светска банка оно. Затоа што Западот со едни други очи гледа кон Никола Груевски отколку што нашиве граѓани гледаат. Или нашиве граѓани денес кога он им сервира приказна дека Зоран Заев е представник на странски служби и дека странските служби сака да ја нападнат Македонија, абе на кого таа приказна на Запад може да му ја продаеш? Значи не постои нормален човек на Запад што може да ти поверува. И ние слушаме неверојатни изјави, како да ви кажам, еве вчера има изјава од министерот за надворешни работи на Бугарија, кој што едноставно кажува дека се неверојатно возбудени за состојбите во Македонија. И се нашиве, абе Бугарија, абе Бугарија Европска унија. Бугарија престани. Вас се извинувам на изразот, не е мој личен, ве нарекува бугарофил. И србофил. И србофил. Значи не е проблем за го. Може би албанец ако настапите веројатно, на некој албанец. Може еврејки ми кажат сега ќе отидам во Израел пак. Значи па тоа е нивото. Зошто така ви лепат такви етикети? Па тоа е нивото на комуникација. Значи тоа е нивото на комуникација. Може би ги изиритиравте со тоа што рековте дека вашиот настап интервју на националната бугарска телевизија беше па ваше животно интервју. Не животно, реков дека историски настап. Историско, така да. Тоа е историски настап во смисла на тоа дека ја добивам значи термин на бугарска национална телевизија во кој што како да речам најголемиот број на гледачи ја гледа таа емисија со тој новинар. Димитар Цонев е еден од најврвните новинарски имиња во Бугарија. И ние дискутираме за проблематика која што е исклучително актуелна. Ајде како да разговарам ја на македонска телевизија со Горан Петрски, да речеме, кој што едноставно не може да ја разбере па ситуација. Па нема ни да ве покани. Па тоа сакам да ви кажам, значи човеков не разбира што се случува или разбира, ама се прави дека не разбира. И сега што да правиме ние? Да чекаме? Па не чекаме. Значи едноставно работиме на случајов и ке не Бугарија, абе секаде кај што може да разговараме, ќе разговараме. Кај ќе не покана таму ќе одиме. Значи немам никаков на Србија на српски ќе се зборам. Полесно ќе ми биде. Сакам тоа колку ве поканат во Србија и во Србија нормално, учествувале? Нормално. Сакам ме поканат во Израел, ќе учествувам во Израел. Че, сакам да кажам дека тоа што нас кога ни го продава... Кога смека Израел сега, ете тука да ги поврзиме работите, исто така реагиравте на една од бомбите на Заев која што објави, каде што беше споменато дека фирма од Израел посредувала и добила, ајде така да се изразам, мито, за некои сделки кои што ти... Не добила фирмата од Израел, него Сашо Мијалков побарал так. Така, побарал да се плати мито за да таа да фирма се... добие работа. Што така? Значи дека тука не треба да се фокусираме на Израел, него се фокусираме на владава и на Сашо Мијалков и на МВР, кои што се имплицирани директно во процес по кој што барат пари. Но вие пративте еден допис да, до пратив Израел допис, така. И што очекувате од него како фидбек? Па ја видам во Израел повторно и следната недела ќе се јавам со повеќе информации. Значи, ја сакам мислите да кажам, ли дека ќе реагираат, ќе преземат нешто? Гледайте да ви кажам. Значи, прво, Израел е многу сериозна држава. Значи, тоа што нашиве сака да тука приказки да ни кажуваат повторно, или од цела оваа епизода, знаете, на мене тоа више толку смешно ми звучи, а трагично е. Им се извинува, пази, МВРО им се извинува на израелското дека Зоран Заев ја одел државната тајна. Па Зоран Заев нема државна тајна. Како може се било кој вие да имате државна тајна се? Па вие не сте, не ви е доверена државна тајна. Значи јас сум бил функционер. Така јас сум бил функционер. Па не сакат кривична пријава или не знам, може и кривична пријава. Значи ние не сме изненадени на било кој чекор власта што ќе го направи. Меѓутоа ја сакам да ги покажам абсурдите на политиката на Никола Груевски. И сега во оваа ситуација у каков абсурд се ставени? Никогаш лице кое што нема безбедносен сертификат и на кого што не му е доверена државна тајна, не може да биде оптужено за одавање на државна тајна. Значи, еве, вие или јас. Јас сум имал безбедносен сертификат до 2012 година. Во тој период, ако мене некој ми дал на доверување државна тајна информација, од било каков карактер... Тогаш одговарате. И ако јас ја дадам, ја одговарам. Не тој што ќе ја добие информацијата. Во оваа ситуација, Зоран Заев добива информација индиректно. Значи некој му дава информација која што му ја вика, не му вика, што е битно што ќе му каже. Он ја зима таа информација и вика оваа информација инволвира државна структура, односно го инволвира Сашо Мијалков во ваква и ваква ситуација. И сега МВР, значи сака да поднесе кривична пријава против Зоран Заев кој што он не ја поседува државната, значи апсурд е тоа. Ме разбирате тоа што зборам дека ненормалното ни го продаваат за нормално. Но се случували други апсурди во држава, па поминувале. Па тоа е фрапирачко за странците. Нели, значи луѓе што живеат надвор од Македонија, они не можат да разберат значи како проаѓаат овие работи овде. И пази, тварно ќе кажам, тоа е фантастично.
Значи фантастично е народов едноставно да го сфаќа, па нормално вика, па сега 10% земале, па нели, па морали од вамо да земат, па норм, значи се како нормално. Што е претензиите за влез во Европската унија? Сакаме или не сакаме да влеземе во Европската унија? Гледате, тоа е веќе разбиена магла. Значи да речеме Никола Груевски никогаш немал никаква желба да биде дел, значи да ја внесе Македонија во Европската унија. Тој приказни ни прода, па таму има контрола. Значи вие ако воведете, има правила на игра. Значи, вие имате правила на игра, они некат правила на игра, они сакат ненормалното да го продаваат за нормално. Не може у Европска унија да продаја ваква приказ. Значи, не може да продаја приказна дека странски служби му плетат мрежа за да ја уништат Македонија. На кого ќе му го збори тоа, мислам тоа? Како да ви кажам? Абе, нема со кого да разговара човекот у Европска унија. Значи, нема кај да дигне телефон, веќе ни дописников на МИА нема да го прими. Значи, едно време викаше само дописников на МИА ќе го прими у Брисел. Бе, нема никој да го прими веќе у Брисел. Значи, ви имате една абсурдна ситуација во која што земја мала како Македонија од 2 милиони и 100 илјади луѓе, со еден човек кој што ја раководи таа земја и мисли дека е голем диктатор, у ствари е мал диктатор, се ја воведува целата држава во се поголеми и поголеми скандали, кои што ќе имат долгорочни импликации, па затоа нема да биде, значи, ова нема да помине така лесно. Значи, ние треба да ја искористиме оваа криза. Значи, нашата сега улога која е? Да искористиме оваа криза да се прочистиме како држава од злото кое нема затечено. И колку подолго трае оваа абсурдноста на Никола, толку подобро. Значи, има една добра тука димензија. Нели, колку подолго он почнува да, ја викам, лупа, нели, излага избори неповрзани работи више, значи, нели, странски служби, комбиња, нели, го нападјаат од сите страни, толку подлабоко ние ќе се прочистиме како држава, затоа што кога ќе дојде моментот, нели, кога ќе се прелие целата, народот се не знае што да верува. Имаш две абсурдни вистини. Една ти продава Никола, друга ти казува Зоки Заев. И сега, нели, Зоки Заев аболициран, па ваков, па таков, па не знам, глобал, што све нема да му извадат на човеков. Ја не ги знам сите тие работи, меѓутоа, нели, народот си викаме, овој нели победник сега, Никола Груевски 9 години не брани, овој го аболицирале. Ќе му веруваме на Никола. Арнам овој не попушта човеков. Иде понатаму со нови информации, со нови информации, со нови информации и во еден момент, нели, ќе се прелие, како речам, лончето, и народот ќе почне да разбира и тоа ќе биде лавина. Така, тоа што нема да може да се спречи негативната реакција која што ќе биде насочена кон таа врхушка од власта заради тоа што ние знаеме дека не е целата ВМРО-ДПМНЕ инкриминирана во овие работи. Че ние знаеме дека 5-6 пратеник одлучуваат за 5-6. Ке споруваме за тоа во вториот дел на емисијата, малку ќе ве одморам. Имате изјавувано дека комуницирате и контактирате со луѓе од ВМРО-ДПМНЕ кои што исто така веќе не ја поддржуваат ваквата условно диктатура. И понатаму комуницирам. Малку ќе ве одморам. Да, благодарам. Господине Лазаревиќ, ние продолжуваме со нашиот разговор, веќе добина динамика. Не се ни сомневав. Знаев дека ќе биде така, ќе имаме континуитет во таа динамичност. Реков дека комуницирате, така изјавувате со луѓе од внатре од ВМРО-ДПМНЕ, кои што веќе не се согласуваат со ваквото владење на Никола Груевски. Така е. Секојдневно. Значи, комуницирам секојдневно со повеќе луѓе на повеќе нивоа. Така, значи, на луѓе кои што се во пратеничката група, на луѓе кои што се наоѓаат во општинските структури, дури на луѓе кои што се во власта, значи, од групата на министриве. Како да ви кажам, тоа е едната димензија, така. Другата димензија е, мора да ја споменеме, улогата на професор Јове Кекеновски, така, и неговиот форум на, односно форумот на слободумни патриоти, кој што во пред неколку дена имаше трибина во Континентал, на која што јас учествував и во која што дојда околу 60 луѓе од цела Македонија, сите на некој начин поврзани со ВМРО-ДПМНЕ, сега порано, се чувствуваат луѓе во засегнати. Како да ви кажам каква е атмосферата променета? Значи, во контекст на тоа дека веќе никој не може да му верува на Никола Груевски. Значи, од тие луѓе, така, кои што се охрабрени. Затоа што денес имате ситуација во која што, ако пред 2 месеца луѓево, бе, не смеа лайк да стистат на Фейсбук ако нешто напишеш против Никола Груевски. Не дай Боже, против Сашо Мјалков нешто да кажеш. Сега веќе таа атмосфера рапидно се менува, од ден на ден се менува, и тоа се осеќа во секаква комуникација. Јас добивам безброј пораки, значи, кои што ќе се канализираат во една одредена фаза. Меѓутоа, треба да имаме трпение, заради тоа што тие клучни луѓе кои што ќе ја направат промената внатре, се под постојан мониторинг. Значи, под постојан мониторинг и репресија. И се плашат луѓето.
И со оглед на тоа што излага за тоа што е спремна владата да направи, односно делови од владата, нели, да не ги имплицираме сите луѓе сега. Нели, има луѓе, нели, ке видите, има разумни луѓе таму. Ево, Зоки Ставрески, мене секогаш му звучал разумен. Кај мене најнеразумното кај Зоки Ставрески било тоа што он знае дека ова е лудило и он продолжава. Од секогаш. Че он не може да го разберам ја тоа, значи стварно не може да го разберам, нити може да го оправдам. Кога разговаравме непосредно пред емисијата, дека фактички практично во ако си дел од владата на Никола Груевски, не можеш да дадеш оставка. Па нормално, ако даеш оставка, проблем. Еве го Ѓорги Тренковски, гледате го Ѓорги Тренковски, на пример, е класичен пример. Он даде оставка. Тргне од тоа. Он даде оставка и човекот се соочи со еден прогон, судски прогон. Значи нонстоп нешто го прават. Три пати го враќа за, не знам, двојна фактура, тројна фактура. Мислам, што не му праја на човекот? Ивица Боцески, така? И он даде оставка. Па едно време беше тотално против, па после тоа се враќаше во нека друга фаза, сега веќе тишина. Така нема никаков став, ни позитивен ни негативен. Има многу примери. Така, мислам како да ви кажам, Ване Цветанов, така, мислам човек што беше што почна да ги открива криминалите, па што не му се деси на човекот после тоа. Значи и така многу луѓе се има стајано во ситуација да оној момент кој ќе најавите оставка, тоа е катастрофа, затоа што тоа ја потресува владата, односно покажува дека нема единство. Дека нешто се случува. И он тоа многу добро знае да го менаџира и дури сега, нели, на некој неверојатен начин успева да луѓево президент. Мислам, тоа стварно е фантастично. Мислам, тоа ќе биде предмет на научни анализи и истражување. Бомбите на Заев ги потиснуваат со нивни, како што велат, реални бомби. Ги потенцираат нивните успеси, она што е направено, нивните проекти, проектот Скопје 2014. Тоа е антимакедонски проект. Значи, тоа е антимакедонски проект, кој што ќе се покаже дека е една од најголемите историски грешки, кој што ќе надминеме ние, како држава. Имаме начин како ќе надминеме. Меѓутоа, но трагите ќе останат. У смисла на спомениците, да. Абе ќе ги трнеме спомениците. Значи, ќе направиме ние некој начин, тие споменици мора се трнат, не може да бидат сите споменици таму. Значи, тоа е лудорија, така мислам. Тоа може ке никола некаде да ги ставиме, ама тие споменици таму у Скопје центар, ние од Скопје ќе ги трнеме. Не знам за вас од Охрид што ќе правите, ама ние знам од Скопје ќе ги трнеме. Што можеме ќе трнеме? Значи, како да ви кажам, лично ќе се заложиме нешто од тоа да трнеме и да го елиминираме. Но тука на тука се трошеле наши народни пари. Абе нека се тоа ќе ги ставиме, нека си ги гледат луѓе, може да направиме музеј на глупоста на пример. Така, и тоа е еден предлог. Еве, музеј на глупоста ќе направиме и луѓето нека си ги гледат спомениците. Меѓутоа, сакам да кажам дека ние не можеме да дозволиме глупоста да ни биде општествена вредност. Ние не можеме да дозволиме апсурдот да биде нормален. Ненормалното да биде нормално. И за тоа сме активирани денеска да тоа го разбиеме како магла или едноставно ја промениме таа слика за Македонија. Покрај тоа што сакате една демократска држава во правиот смисол на зборот, кои се вашите други претензии затоа што еве се фативте во коштец со сетова и два месеци интензивно работите, велите дека и во минатото сте го кревале вашиот глас, можеби некаде е погласно, некаде потивко, но сепак. Дали имате значи некакви претензии за некаква функција? Се гледате ли во некој иднина како некој премиер? Значи, гледате, тоа мене во моментот воопшто не ми е, мислам, не ми е тема на разговор, како да ви кажам. Тема така број 1 ми е оставка така на Никола Груевски. Така се размислува во нашата држава. Не, не, не. Значи, секогаш значи, се гледат некои лични јас, интереси. Ми е, во моментот моите лични интереси се многу поголеми од Health Group, организацијата која што ја водам, него било каков вид на функција која што евентуално во нека хипотетична форма би ја прифатил. Значи, јас не сакам да бидам министер, како да ви кажам. Значи, јас сум бил во Министерството за здравство и тоа е макотрпна работа. Значи, вас ви се јавуваат луѓе во 7.24 за вработување. Значи, вие не може се фокусирате на здравствена политика, они ве бараат за да ги вработите. Ја не можам да ги вработувам луѓето, мислам, како да ви кажам, значи тоа не е мојата, ја некем со тоа да се занимавам. Значи, сакам да се занимавам со нешто што повеќе ме интересира. Значи, јас сум се фокусирал на реформи во кои сум верувал, сум мислел стварно дека Никола ќе направи реформи подобри во здравство. Сум сфатил дека е тоа абсурд, така, дека е заблуда и дека тоа што сум бил ја идеалиста во еден момент ми се разбило. Така да денеска јас живеам во една многу, мислам, како да ја кажам, јас заработувам повеќе од што ќе заработувам како министер или како било кој друг функционер. Значи за мене затоа можеби можете да сте толку гласно говорен. Ако зависевте од некого, па, можеби неќе можевте толку гласно да зборувате. Па сега не знам, не можам да се ставам у таа позиција, значи како би било, кога би било. Па кога е некој подчинет, се разби, се слага, значи ја не можам да им се кога му зависи екзистенцијата од некого. Значи ја не можам да им кажам на луѓево, еј сега вие кажете вака или мене тоа ме праша и на бугарска телевизија, дали другите кажуваат вака како што вие кажувате. Ја не можам да зборам за другите. Ја можам да зборам за себе, така и за она што јас мислам дека е вистина и она што сметам дека треба народот да го дознае на една друга перспектива.
Значи, ја сакам да не се согласувам. Ја у континуитет не сум се согласувал со многу работи. Меѓутоа, имате можност кога некој од тие работи ќе ги кажете. Хајде, ќе ви дам пример. Например, пред малку се видов со господинот Сулейман Рушити, кој што беше министр за образование. Кафе пиевме. И он седеше до мене на седницава на влада. Бе, тој ми вика, бе, Владо, абе ти од кога напиша за Охридско езеро текстот? Си евоциравте спомени. Да, не вика, ти од кога напиша ми се јавуваат другарите кои што сум им го зборел истото. Не ми веруваа. Значи луѓето не веруваат, не може да поверуваат луѓето дека такви работи се дискутираат на седница на влада. И сега ја не сум можел да верувам. И ја затоа го напишав, така за да луѓето почнат да сватат дека тоа што нели од надвор се чини на сериозно, внатре е крајно несериозно. И вие сакате да го разбиете тоа, така да едноставно сватат луѓето дека ова митот падна, нели се сруши. И ние веќе дискутираме за Охридско езеро како море, за парапетче на Охридско езеро, за трската да извадиме, за камењава да ги смениме, уште сол да ставиме вода. Па ако може и морски риби да ставиме. Се сеќавам многу добро, но не знаевме која е причината за тоа, дека во првите обиди да се дадат плажите под концесија, еден од условите беше и тој, да се стави автохтон песок кој што требаше да се донесе од некои речни корита во Грција и тие плажи така да бидат уредени. Само тоа Милеа даја таа гениална идеја, нели зато што само тој песок можел, не знам, со таква калибрација да помине. И сега, значи, пази, како да речам, абе, јас мислам, истата реакција како денеска јам. Така, значи, јас сум седел на таа седница и овака си гледаш и кажам, чекай, дали е можна луѓето што го зборат овде? И овој Дејан Пановски, абе, на три пути го прекинуваме, викаме, председателе, не може така. Зашто не може? Па не може би, вика, трскава да извадиме, како можеме трскава да извадиме, ке го нарушиме целиот екосистем во езеро? Абе, вика, сега, ние екосистем ке нарушуваме или туризам ке правиме? Пази, 2007 година, сега, не, дали 2007-2008, али тука е 2000, на почетокот е тоа. Значи, вие тоа лудило кое што он го покажувал од самиот момент, ние не сме го разбрале. Не мислите ли дека многу време се изгуби доколку сето тоа еве вака вие како што го елаборирате? Зависи што ќе биде на крајот резултатот. Значи, да речеме, ако резултатот биде да се прочистиме од ова зло, како држава, нели, да успееме да го свртиме, ненормалното да си остане ненормално. Така, абсурдот да биде абсурд, нормалното да биде нормално. Да, разговорот со опозицијата да биде нормален, да не биде сатанизирање, така. Значи не може да биде нормално да избркате опозицијата од парламентот и вие да викате тоа било окей. Па како може да биде окей пратениците да ги избркаш од парламентот, уште со тепање да ги избркаш и да покажеш со ракава да ги извадиш надвор? Мислам, каде е тоа нормално? Значи каде е тоа нормално? Значи тоа за мене е ненормално и јас ќе работам на тоа да тоа се докаже дека е ненормално. И да, сакам да седам без со секого од опозицијата. Зашто? Па со Стево Пендаровски се знам од 2001 година. Потпрол човекот беше на председателот Борис Трајковски, а бев потпрол на Министерството за здравство. Јас зборев за Липковско езеро од гледна точка на здравство, тој збореше за Липковско езеро од гледна точка на Борис Трајковски во тоа време. И сега што е проблемот тука да разговараме? Е, вчера се видов со Стево Пендаровски во хотел. Нормално дека ќе разговараме. Што значи дека сега ние се договараме како СДС да победи? Не, бе, човече, се договараме за нормални работи. Значи разговараш на тема која што засегаат граѓаните. Разговараш како да ги решиш проблемите. Никола не разговара. Никола креира нови проблеми. Прави поделби. Искрено ви кажам, моето е велично, ако можам да си земам за право размислување, дека случувањата во државата не треба да ја тангираат само опозицијата, без разлика кој е во моментот опозиција, и таа да биде само коректор, туку треба да бидат сите граѓани, дури и позицијата. А под граѓаните подразбирате... Неопределените, значи, он имат представници, може би симпатизери, да, да речем, имате, но не членови. Имате, значи, граѓански здружени асоциации кои што во континуитет. Но многу слабо имаме кај нас граѓански иницијативи. Затоа што ги сатанизира дека се соросоиди. Ели, значи да речеме граѓанските организации во Македонија кои што имаат критична мисла се соросоиди. Ели, и онда имате една група која што ја брани Македонија, нели како ли се вика таа група од неколку индивидуалци кои што ја бранат Македонија и нели зборуваат против овие граѓански организации. Сорос им давал пари. Ве знаете ли какви глупости се тоа? Мислам, тоа се такви бесмислени глупости да едноставно не може нормален човек тоа да го разговара. И тука јаме ние проблем со меѓународна заедница. Абе тие не разговар... значи тоа е различна фреквенција, така вие или покушавате две различни фреквенции да ги споите. И вие не може да разберат луѓето како тоа ние не разбираме. А ние он ја бранал Македонија. Па го бранал името. Па сега ќе видиме дека не го брани името што правиме. Или еве го кажува човек. Па ништо не правиме. Па сега, значи тоа ж мислам, значи ја не верувам дека е така. Значи ја прво не верувам дека е така. Ја верувам дека народот е недоволно информиран. Не може да биде нормално ова што јас ви го зборам и сега, значи, како да речам,
Ако сум ја толку убеден во вашето зборам, јас сум не само што сум убеден, јас знам дека е така. Меѓутоа, јас знам исто така дека ова, јас што го знам, не го знаат другите. Ер јас затоа покушавам на било каков начин да ја пренесам таа информација на сите можни начини, така, и да бидам сведок на еден процес во кој што сум учествувал и да го дадам мојот придонес на начин на кој што сметам дека може да биде даден. Рековте дека после Великден ќе се обелоденат уште многу работите преку а тоа го не ева опозиција. Да, преку тие бомби и очекувате пролетва нешто драстично да се менува на политичката сцена. Па гледате, ако се објави на пример случајот за Смилковско езеро, во кој што еве да ја не знам што е така. Меѓутоа, ако се покаже дека таму има дека нешто од тоа што е пак оваа приказна да ја кажеме, па да, нормално он ја најавува, така Зоран Заев ја најавува неколку пати дека ќе објави, па сигурно он нема да го каже тоа што го кажала владава. Значи ќе каже нешто спротивно, да видиме што ќе каже човеков, така. И сега ако каже нешто спротивно, од ова што ни кажуваат приказка, нели дека ја бранеле Македонија, па не знам, сам више не ни знаеме што се приказкиве, пошто се самите се плеткаат у нивните приказки. Што правиме тоа? Што таму веќе има инволвирана друга етничка заедница, така имаш мал албанци, има македонци. Значи, тоа веќе ќе биде сериозно прашање. Ако го покаже случајот за Никола Младенов, кај што пак ќе има нека друга индикација, во која што луѓето ќе почнат, значи, нели, што се вика ринга бел, значи, ќе им светне, дека нешто може би, можеби овој немал собрекена несрека така случајно. Аха, и што правиме се? И се, ако тоа на луѓето им е нормално, тоа, како да ви кажам тоа, за мене ќе продолжи да биде ненормално. Значи, мене нема да ме убедат дека е тоа нормално. Ама ја мислам дека ќе ги убедиме луѓето дека е тоа ненормално и ќе делуваат. Они веќе делуваат, ама ќе делуваат повеќе. Значи, Владимир Лазареви, кој помалку, кој повеќе го знае, реков овие два месеци сте навистина актуелен. Како ви е животот во овие изминати 60-тина дена? Многу поубав би е, мислам, у смисла на тоа дека, нели јас, често пати така со ме прашуваат пријателите, бе, како, бе, викам, ја 8 години го чекам моментот, така. Значи, ви акумулиравте енергија и сега? Не, ја воопшто не сум изненаден од мојата реакција, другите може да бидат изненадени. Ја не сум изненаден, јас точно сум знаел дека сакам ова да го направам, сум го чекал в истинскиот момент, се појави Зоран Заев кој ще отвори таа, нели, шанса, у смисла на тоа дека, нели, отвори еден полигон во кој што моето учество и на Никола Димитров и на Перо Димшевски е со цел да ги разбудиме луѓето внатре во МРДПМ. Не го споменавме Стојанче и тој има една... Стојанче се гледаме. Да. Така, значи, со Стојанче се гледаме редовно. Мислам, генералот е... Една интересна мисија и тој... Дали, не, он има многу стратешка мисија. Да. Значи, он има многу стратешка мисија да ја ослободи македонска телевизија. Така, во која што не може да гостуваме. Заради тоа што луѓето се прават дека не гледаат. И он си продолжува. И ние го поддржуваме на секаков начин. Или, колку можем, идеме на настани, доаѓаме, разговараме со Стојанче. Мислам, генералов е одличен. Че, он има супер мисија и ќе реализира он мисија. Мислам, ќе тргне се по градови со разглас, ќе им објаснува на луѓето што не слушаат. Јас сакам да ви кажам уште една друга работа. Токму во оваа телевизија, јас сум бил дел од еден тим во нели, странски служби, американски, USAID, во проектот Confidence Building Initiative се викаше, градење на довербата, во која што преку USAID се доделуваше грант со цел да се прошири критичната мисла во Македонија. Еден од дел од тие проекти беа заеднички проекти, мултиетнички. Не знам точно што беше проектот на оваа телевизија, меѓутоа, еден од проектите беше како да пренесеме колку што е можно повеќе вестници во руралните средини. И ние ги имавме одредено дневник вести и утрински вестник. Во тоа време, или во едно нормално време, кога тие вестници објавуваа посебно дневник, објавуваше некакви критични вести. Денес, како го прочитате дневник, насловните страни, тоа е срам за македонското новинарство, че тоа не е новинарство. Меѓутоа, во тоа време, 2001, се купува 90.000 примероци, USAID плакеше, со цел да се однесат и да се дистрибуираат на сите села за да луѓето прочитат вест. Денеска ние тоа го правиме со Facebook. Значи, денеска ние преку социјалната мрежа Facebook успеваме да пренесеме информација до луѓе кои што имаат достап до интернет. Значи, тоа е сепак една поголема група и ние наоѓаме начин како таа информација да биде прочитана, критична вест. И луѓето сами нека се донесат. Не може да ја да ви кажам како вие да мислите. Ама мојата задача е како да ви донесам да не гледате само Сител. Па не, сега целиот разговор се сведе на тоа дека мислењето на сите нас во Македонија ни го креира еден човек. Ако така мислите за Никола Груевски, во голема мера да. Значи, он диригира преку неговите инструменти да тоа мислење кое што он го верува или кое што сака да го мисли Македонија, да, тоа го он го прави. Па зарем не го прави така? Значи, како и да свртите работата, вие не може да, не може вие да разберете. Ева ќе ја дам пример. Во Бугарија
Бугарска национална телевизија е, не може да каже непријател, меѓутоа што голем критичар. Што како пример ја земате Бугарија? Дали може би демократијата во таа држава е отиде на многу подалеку од она, иако бевме на едно, може би. Значи гледате, прво Бугарија ние за мене се зборам лично, значи луѓе се разбирам што се разбираме што збориме, значи ја у Грција не можам грчки да зборам. Ја можам у Србија да зборам, но видете зборите ке Вучич у Србија нешто на телевизија. Бугарија неспоредливо подемократска, Бугарија Европска унија. Така, значи Софија е, како да речам, град кој што е представува Европска унија за мене. Тоа е Софија, не ја представува нешто друго. И ја споменувам често со цел, значи ја не ја споменувам без цел. Меѓутоа ви кажам дека Бугарската национална телевизија е критичар на власта. Значи ја имам пријатели што работат во власта на Бугарија. Тие викаат, а Бугарска национална телевизија тие не критикува, не ја критикуваат владата на Бојко Борисов. Тоа кај нас може ли да го замислите вие? Значи македонска национална телевизија да го критикува Никола Груевски. Е тој момент кога ќе се случи, телевизијата која што ние ја плаќаме, ќе има критичен став кон било која влада, не кон Никола Груевски, кон било кој утре да биде. Тоаш ние ќе кажеме дека сме демократска земја. Денеска, кој имате новинар кој што е Горан Петрски, кој што некогаш сум го ценал, денеска се прави дека е глув, така, или дека не гледа што му се случува, тоа е срамота, така. И тоа ќе го промениме ние. Дали сите овие случувања ви влијаат и на вашиот приватен живот? Во смисла? Дали имате некакви домашни конфликти и некои несогласувања? Не. Гледайте, јас конфликти домашни немам, мислам се. Може би, не знам, вашето семејство не ве поддржува, може би сопругата ви вели што се впушташ во ова, ете ни го наруши домашниот мир и ред. Па гледайте, сопруга како сопруга така, меѓутоа мене во ова што е тоа сопруга како сопруга? Не сакам да кажам, секој кај нас дома има право на собствено мислење. Значи секоја сопруга секој мора има нешто да коментира. Не, немам ништо против никаква, мислам, најмалку против жениве. Сакам да кажам дека секој во нашето семејство, значи јас имам жена и две деца, прекрасни, на 64 години, Филип и Вила и Тања, нели жена ми, имаме различно мислење. И ние го негуваме тоа различно мислење. Така на децата ги терам да мислат различно од мене. Мене не може да ме спречи никој во тоа што сум го запнал. Немој да ги терате, тие сами ќе си го изградат своето мислење. Не, ја ги терам да имаат критично мислење кон тоа што јас ќе им го кажам. Значи, ја викам, може би јас вака мислам, но тоа не значи дека ти, Филип, треба така да мислиш. Јас им давате викам, простор се да си создадат своје мислење. Нормално, цело време така, затоа што така сум ја воспитан. Така, јас сум воспитан на начин во кој што мене ми е кажано дека јас, нели, имате имаш ваша мислене, глава и ама треба да мислиш сам. Така. И треба да мислиш понекогаш спротивно тоа што ќе ти го кажам. Така да, не, тука немам никаква дилема и немам воопшто, како да речам, за мене тоа не е прашање кое што некој може да ми го влијае. Така, јас сум човек кој што многу малце респектира авторитети. Во било каква смисла на зборот. И тоа од секој сум бил. И ќе продолжам да бидам. Продолжувате на истиот начин? Поагресивно. Поагресивно. Да, што да очекуваме нешто ново од Владимир Лазаревич? Па, ќе очекувате... Лазаревик, да, Лазаревик, да, Лазаревик. Татко ми Лазаревич, јас сум Лазаревик, да. Значи гледайте, па ќе очекувате многу позасилена меѓународна активност, значи се поголеми контакти со еминентни структури на меѓународната заедница, ќе очекувате теренска активност, така, нели ќе одиме на трибини, каде што ќе разговараме со луѓето и ќе се потрудиме да им ја оваа приказна која што денеска ви раскажувам на вас да ме слушнат во живо, нели не на телевизија. И ќе го зголемуваме фронтот секојдневно. Значи, мене коалицијата која што ја правиме на нашиот регион, Охрид, Струга и пошироко. Се надевам дека ќе ја гледаат многу луѓе, меѓутоа сигурно сум дека гледаат. Идејата ми е дека ние секојдневно го зголемуваме коалицијата која што веќе не е предмет на тоа кој од каде доаѓа. Сите имаме една заедничка цел, значи нашите истомисленици имаат една заедничка цел. Никола Груевски да понесе политичка одговорност. Ние не збориме за судска одговорност. Тоа е судски процес. Значи ја не можам да зборам да му судам сега на него дал бил. Ние знаеме дека обвинувањата со кои што го товари опозицијата го поставуваат во позиција да он мора да се повлече. Точка. Нема што да дискутираме понатаму, сега он ќе ни каже приказки. Ти ќе се повлечеш. Па после тоа ќе видиме ако ти си бил чесен, ако стварно било вака, ако не си купувал плацеви и сѐ таму што се збори више, не може да ги наброиме, луѓето ќе забораваат више што се случило. Или Белиза, или странски фондови. Тоа ќе се покаже дали е така, дали не е така. Ако се покаже дека вистински Никола бил патриота, нели ја бранел државата, ништо не земал за него, се му монтирале, дај ќе го гласаме, пак бе, прв ќе бидам што ќе го гласам пак. Јавно кажувам дека ако се покаже дека Никола Груевски во еден независен судски процес, во кој што нема да биде Марко Зврлиски обвинител, или ќе биде некој независен обвинител, во кој што нема да има контрола на државната телевизија, или
И ако се покаже дека он е во право, ќе му аплодираме, цел ден ќе му аплодираме ако треба. Само што тоа треба да го видиме во една друга објективна постапка и таа постапка ќе се случи и тогаш ќе бидеме сведоци на една друга ситуација. Благодарам за ова интервју во емисијата Под лупа и ќе ве следиме и понатаму. Ја посакувам тоа да го правите и се надевам дека нели се поголем број на луѓе ќе почне да ја согледуваат една друга вистина која што е непријатна. Значи болно е за многу од нас кои што сме верували, кои што се уште веруваме, а меѓутоа е реална. И ние мора да се соочиме со таа реалност која што ќе ни помогне како држава да тргнеме напред и да го ставиме тоа позади нас кое што ни се случило. Нашата вистина на нашиот медиум е објективност и понатаму ќе останеме такви. Благодарам за поканата. Благодарам.